Дали се гледа само потврдете? Да, Окей, одлично. За ова недела имаме не околу, туку 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 парови ще гледаме, од кои некои се протренд, некои се кантер тренд, али за се имаме план, кој ще кажа. Па прво да започнеме со Audi JPY. Од минатата недела Audi JPY го гледавме за сел, имаше некоја реакција да оваа зона на интерес. Сега ќе појдам на викли, впечаток ми остави овој кендел, овој пимбар кендел, стој само да исклучам музика, овде не ми смета. Впечаток ми остави овој викли пимбар, али контра пимбар, значи да беше виков од озгора, значи знаевме дека е реакција некаква, али кога ќе е доздола, знаеме дека секако треба да се потполни овој викендел, пошто е некако на чудно место, чудно поставено, така да кога ќе видам да ви стани појасно, кога ќе видам ваков пимбар кендел, значи се спуштила ценава и се вратила, значи ако не ми е на нешто на некоја друга посебна, ако не е да речам во price action овде на средина, тогаш го гледам дека треба овој вик да се потполни. Зошто? Пошто не гледам причина да одреагира вака. Значи требаше да имаме буквално engulfing candle и да си продолжиме сел. Зошто? Тој сме на викли зона на интерес, овде имаме психолошки левел, имаме fair value gap овде, имаме многу работи кои што треба цената да одреагира. Сега може да биде причина ова што се случи почеток на недела, на месец, поточно почеток на месец. Значи поголемиот дел од паровиве консолидираа. Зато немавме доволно на што викам гориво за да ценава Оброт за двојер глед. да турка надолу, така да што што ми остави голем впечаток е викли кенделов, одиме по тоа. Сега како екстра конфлуенс, ако екстра други причини што ги гледам се, овде ги имам запишано. Викли имаме некој вид на пимбар, тоа што кажав како контратренд. Викли рација во зона на интерес. Значи ова ние на викли зона на интерес. Овде имам психолошки левел реакција, кај што ми е, значи ова психолошки левел е како на секој следни 593.500, кај што лесно запамтлива бројка за банкава да речем, кај што може да има реакција. Така да тоа е накратко психолошки левел. Лево, кој ќе видиме, само мотирајте се за да не се слушам. Лево кој што видиме има previous structure point, значи претходна структура, имаме fair value gap, имаме премиум зона. Премиум зона значи кога сме за сел ни одговара да продаваме скапо. На daily што ми остави печаток е овој double top. Значи double top секош е видлив печаток кога имаме double top порано како smart money концепт ни беше таргет, сега го ставаме како видлива трага за сел. Сега, тоа што се однесува на викли, на дейли, кажав, имаме дабл топ, најубава реакција би било да имаме брейк на овој лоу долу, али ако го чакаме брейк на овој лоу долу, нема да имаме убава поставеност. Така да, следно што би сакал на ценава да се деси, има две опции. Опција 1 е да собери buy side liquidity, односно да собери пари од ова зона овде, од овие ликвидити што се оставени, да наполни гориво и да оди сел. Или да имаме некаков си displacement candle, односно да има назнака дека се активирала банка, се активирал некој поголем играч, да имаме displacement candle и во тој displacement да чакаме ретест за сел. Ова е што се однесува до овој пар. USD JPY, овој го играме контра тренд, гледам дека овде имаме реакција на некоја си, не е ова екстрим зона, али имаме повторување, значи кога овој кендел стигнал до ова зона на интерес, имаме buy моментум. Ова е weekly chart, значи ова зборуваме за неделно weekly chart. Повторно ценава слегува на на таа иста зона и се активира buy момент, односно bullish момент. Сега овде како екстра конфирмација, значи пажи, викли сме даунтренд, али ова овде информација ми дава можност да искористам за buy. Како екстра друга конфирмација е daily зона, односно daily time frame, имаме брейк на структура, значи daily ни е bullish, се што чакаме реакција на ова зона на интерес, се враќа ретест на дискаунт и 4 сати да ни дај entry сигнал. Значи,
Има некои нови што се уклучени, не се плашете, ова е планов, значи сега само се доближуваме до планов, а понатаму ако има интерес, ќе имаме часови, значи се ќе биде убаво исцепкано, значи плюс едукација да ще имаме, ќе биде ова убаво исцепкано за да ви стане јасно на сите. Значи ова е да знаете дека имаме план за следнава недела, не е наслепо купуваме или наслепо продаваме. Или тие сигналите што се спомнуваат, значи ова е тој план за тие сигнали, не е ни такнало сега ќе купуваме или ни такнало ќе продаваме. Да се вратам на Daily имаме bullish, значи bullish break, имаме преголем engulfing. Овде имаме pin bar. Овој pin bar е, да речам, реакција на EMA. Сега би го гледал како контра фейк реакција, зошто мора да има мал застој. Сега на 4 сати и на daily имаме fair value gap во истава зона. Се што би сакал е цанава да се врати, значи на дискаунт, тука имаме EMA, следен EMA. Значи, пошто имаме bullish моментум, 4 сати да се врати, да имаме реакција на EMA, да имаме entry сигнал и да се продолжи горе. Зошто? Значи, мене ме води најголемиот таймфрейм, односно weekly таймфрейм. Ова ист бул моментум, сакам да го фатам сега. Значи, сме негде на средина на трендов, така да не е лошо. Имаме показатели, имаме причини. Ако ни дај маркето можност, ќе влеземе. Ако не, одиме на следно. Тоа што се однесува на USDJP. Ја како екстра конфирмација, како што кажав, следам код репорт овде, во секој момент треба доларот да јача. Значи, во следниот период мора доларот да се зајача. Значи, сме на екстрим зони, институциите веќе почнува да бидат булиш, имаме прекрашок на institutional и retail трейдери, значи имаме прекрашок, ние што сме маливе трейдери гледаме уште сел на доларов, а институциите големиве банкиве, сите тие хедж фондови гледа бај. Ќе го кажам тоа на крајов од часов, значи го кажувам и минатиот пат го кажав и пред минатиот, значи назнаката е таа дека доларот треба се во иднина да јача. Тоа ти од технички аспект и од фундаментален аспект кај што се репортов на банкиве. Сега ако пукне некоја ненадејна војна или ако излезе Трамп со некоја друга приказна, тоа е тоа. Онма после таа е GBP USD, сега ако долар ојача, GBP треба да паѓа нормално. Значи, овде фокусот ми го задржава овие три weekly candle pin барови, значи ценава е заглавена на една зона овде. Значи, 3 недели консолидира. Може да се каже дека консолидира или акумулира средства. Зошто? За да го имаме тој мувмент према долу. Ако доларо се крива, фунтата треба да паѓа. Така да 3 weekly pin bar свејки во зона на интерес, психолошки левел 1.33.000. Daily имаме head and shoulders како што имам запишано вамо, ама може и да зборувам, не е проблем. Да. Значи на daily, не знам некој може знае нека не, имаме head and shoulders патерн, лева рамо, глава, десно рамо, брейк имаме на neckline, сега ценава е заглавена во зоната на интерес, односно extreme high. Сега, има две можности. Да се собери buy side liquidity, значи секој се две можности, или горе или долу. Да се собери buy side liquidity, да продолжи долу, или да имаме, како што кажав на минатиот пар, displacement candlestick, displacement, односно да имаме волумен, онака голема engulfing свејка бериш, на 4 сати, кој кога слегуваме на помал таймфрейм да бараме ретест во fair value gap во премиум зона за да го продолжиме сел моментуму. Овде може да се забележи дека EMA е брейкната на 4 сати, имаме тука задржување реакција. EMA во 4 сати во зона на интерес, daily ни е бериш, weekly имаме 3 пин барови, значи знак прашање или моментот е кај што треба да речем да почна да паѓа сите парови што се према доларо. Еврото со доларо, минатата недела имавме можност за сел, не ја искористивме од причина што имавме влезено во две позиции, Eurocet и Audicet, ќе ја прокоментирам и таа ситуација. Значи, започнате, како што кажав, бериш моментуму на еврото, имавме можност тука со buy side liquidity со break да isфатиме комотно 1.3 risk reward, но имавме две позиции, не ги искористивме. Има слична приказ на еврото спрема еврото како фунтата. Имаме head and shoulders, break, сме на extreme high. На 4 сати чакаме нов buy side liquidity свипнат или displacement кај што би чакале
ретест, она што кажа фрактално повторување, break retest за сел. Значи, и еврото дава техничка анализа и фундаментална анализа дека треба да оди сел, односно да паѓа во спрема јачина на доларот. Значи, тука не се потврдуваат повеќе причини дека доларот треба да расти, а се што е останато према доларот да паѓа. А најмногу во корелација се фунтата и еврото, така да фунтата и еврото треба да има значителен пат во следниот период, ако ни дај можност, како што кажа, влегуваме, ако не да сме здрави и живи. Ако еврото према доларот паѓа, значи треба и еврото према канадскиот долар да паѓа, односно индексот како индекс на евро треба да паѓа страшно. Значи, пошто е достигна многу добра зона. Ова е позицијата кај што имавме влезено минатата недела, значи од технички аспект, fair value gap претестиран, на 4 сати имавме buy side liquidity собрано, имавме engulfing candle овде, долу имаме трендлайн кај што лежат доста пари, значи овде има доста пари што лежат. Цената одлучи да ни сврли повторно, значи чакавме 4 сати прв fake movement, се деси и тој, значи од технички аспект немавме грешки, едноставно кога одлучува маркетот да ни сврли, нема ништо што да правиме против него. Така да на викли имаме харами патерн за бајно, видливо лево немаме некоја премногу страшна структура, односно зона на интерес кај што еврото би продолжило бај. Ако има можност, значи не дека нема. Има можност да оди нагоре. Но нашиот фокус е да паѓа надолу, така да чекаме некаков entry сигнал за сел. Овде ни се сите buy side liquidity собрани, во fair value gap сме на претходна структура, така да имаме доста доволно причини за да гледаме сел. Така да има опција еден да се собери повторно buy side liquidity, пошто сме во премиум зона, да ни даде патерн за сел, entry сигнал и да одиме сел. EUD истата приказна. На EUD сме изфрлени од позиција за 2 пипа. Значи точно за 2 пипови сме изфрлени. На викли имавме одлична реакција од previous structure point. На daily имавме преголем engulfing candle, значи што гледав? Buy side liquidity собран engulfing candle. Break на EMA, на 4 сати имавме ретест на fair value gap, нов engulfing и се што требаше да одиме sell. Исто така цената одлучи да ни сврли, значи нема ништо против маркетот, ние не го контролираме маркетот, ние чекаме да имаме некоја назнака и да влеземе заедно со големите играчи. За 2 пипови ни сврли. Од овој момент може цената комотно да паѓа, значи да имаме брейк на нова зона овде, значи опција 1 е нов buy side liquidity, да имаме entry сигнал, опција 2 е брейк, нова зона, retest, sell. Значи исто што гледавме минатата недела го продолжувам и ова недела зашто има доволно доста причини. Од технички аспект пак ќе кажам, нема некаков проблем или грешка, се случува грешки, не дека сме безгрешни, но кога имаме доста доволно информации, сакако дека ќе ги искористиме. Значи, маркетот е секогаш во право. Ние имаме план, ако нашиот план се потврди со маркетот, влегуваме без разлика на се. USD CAD, како што кажав, доларот треба да расти, овај канадски долар на weekly candle има на weekly time frame имаме engulfing bullish candle, ова е моментум на buy. Затворена над претходните две weekly свејки, кога одиме на daily имаме uptrend, брейк на структура, значи на помаливе таймфреми, овде е акумулација, е брейк собрано, овде имаме оставено fair value gap. Fair value gap се наоѓа точно на зоната на интерес, се што чекам, или чекаме, ретест и entry сигнал. Сега, тој ретест. Одлично. Дајте почнем пак. Вратиме на... Океј. Да се вратиме на... Дали го гледате чартов, само кажете ми. Да. Добро. USD CAD. Доларот треба да расти. Weekly bearish, bullish engulfing. Daily имаме брейк на структура, bullish тренд.
Отворен fair value gap во зона на интерес. Овде имаме дискаунт, се што чекаме ретест. Сега, како знаеме дали ова е точна зона? Ако во ова зона ни се деси правилото на entry сигнал, односно ни се потврдат тие правила што јас ги следам во мојот трейдинг план, тогаш знаеме дека е ова зона валидна, односно дека имаме можност за бај. Може да се деси подолу, може да не се деси, значи не е по секоја цена дека ова што го гледаме сега ќе се деси, но ако се деси знаеме што ја правиме. Така да активиране бај моментум, така да ме радува што на повеќе парови и од технички аспект кога станува збор за доларо, се потврдуваат работи, така да останува да реагираме во правилен момент. GBP NZD минатата недела мислам дека ја гледавме за бај, одреагира точно од зоната кај што ја чекавме. Не е премногу далеко избегана. Имаме weekly engulfing, daily имаме 3 candle momentum buy кендели. Овде имаме отворен fair value gap, под fair value gap имаме EMA. И тука е discount, тука е зона на интерес. Опција 1 е retest buy, опција 2 е одавде да си продолжи buy. Опција 2 не ја сакаме, опција 1 ако имаме retest, на тој retest имаме entry сигнал, влегуваме buy. И останува USD CHF. Овој пар мислам дека уназад го чекам многу време, уште на екстрем лоу беше, али никако да дај некој значаен entry сигнал за да можеме да играме buy. Сега ми овде во интерес на 4 сати зона, би чекал да одреагира некаков engulfing candle. Во тој engulfing кога ќе се спуштиме на 1 сат и 30 минути на тој price section да најдеме некоја реакција, ако најдеме, ако се деси, да имаме ретест на ова зона да си продолжиме buy. Што значи тоа дека долар обијачал према франко. Така да тоа е тоа што се однесува на маркетот, што гледаме. Дали се гледа сега, кажете ми вториот скрин. Дали го гледате? Не. Не, само да видам. Share screen. Не. Share. Еко, сега би требало да гледате. Дали се гледа? Само секунда. Да. Да, сега она што зборував, дека овде се код репорт и код индекс. Ова е 6E е индекс фьючерс на евро. Индекс како индекс. Овде сме на weekly на extreme high. Се овде обрнете внимание. Она што кажав, мислам дека и минатиот час го спомнав, ама ќе спомнам и сега. Овие се институциите, односно позициите на институциите и сите големи играчи. Овде имаме прекршок. Зелени играчи сме ние малите, плавите играчи се тие големите. Ако овде имаме прекршок, цена води надолу, тоа значи дека имаме бериш моментум. Овде големи оние малите играчи, односно ние, пошто сме ритейл трейдери, не можеме да се кажеме дека сме хедж фонди и институции, значи се во некаква си булиш консолидација. Сега, имаме бериш на големи играчи. Тука Global Index се активира булиш, значи ова е индексот на доларов, и овде имаме реакција на брейк и реакција на оверсел. Значи, можи мала реакција да имаме овде штенаш од ова црвена зона, да не ве будам сега многу, да продолжиме сел. Ова е само како екстра фундаментална конфирмација дека веќе големите играчи акумулираа средства и сакаа да прават дистрибуција за сел. Така да е ова како екстра конфирмација, значи од технички фундаментален аспект сме, значи 100% го знаеме патот кај оди. Се што треба да сме влезени во прав моментум, значи не е правилно само да знаеш, туку да знаеш и кога треба да влезеш. Така да се што треба е, како за ова имам плюс информација, вести. Не знам некој дали следи од вас или не следи, вести, значи верувам дека вестите следа техничката анализа. Така да во вторник имаме CPI вести, за тие што знаат CPI вести се едни од највлијателните вести на индексот на доларо. Така да ќе има секако волатилност и ќе има секако пуш, значи се надевам како што прогнозиравме, значи пуш сел, зашто
Извинете, бај, зошто? Пошто долара му е момент да крева. Значи, понеделник утре не отвараме позиции, вторник после 2:30, после овие CPI вести, ако ни дај некаква можност, на сите парови што се долар према евро, ако е долар према евро или е евро кет, значи или евро или долар, ако во паровите, чекаме позиција вторник после 2:30. Сите други парови што не се евро или долар, ако дај утре на каква се конфирмација, може утре да се влези, ако не дај да сме здрави живи. Исто така и фунтата. И фунтата е поврзана за индексов од доларот, така да тие три парови чакаме прво видлив пуш од вестите, па потоа ако имаме можност влегуваме. Исто така и во четврток има вести. И овие се исто волатилни вести, така да вторник ако дај назнака да влеземе, четврток само може да ја дотера, да речем, позицијата до full target, да го дотера пушот што ќе направи, ако направи контра пушот што од тоа што гледаме, да сме здрави живи. Ако го фатиме моментум и влеземе, секој среќен и весел. Така да тоа е што се однесува техничка анализа, фундаментална анализа, вести. Сега оставам вие да позборувате и да прашате што имате. Слободно, не се страмете еден по еден, ако има некакво прашање, видов дека има некои нови, влегува, излегува, така да знам дека зборувам и брзо и се, или мора да опфатам воете така помал период, да опфатам, да ви дам доволно информации за да знаете дека се што правиме не е наслепо, туку е со план. Така да ако има слободно прашање, прашувајте. Дефинитивно дека со план се гледа. А кажи ми зашо пример не се отварат поише позиции, пошто гледам дека многу често го погаѓаш правецот, ама баш на тој пар кај што ќе влеземе не е погоден, а сите други ќе отидат. Па вака, јас тргувам swing trade, односно тргуваме swing trade и кога отворам позиции, влегувам во позиции, влегувам со поголем ризик. Баш имаме разговарано. Така да доволно ми е да фатаме 7 трейд, да не трчам по повеќе трейдови, less is more, more is less. Значи една до две позиции би било наидеално, пошто не значи дека ако пуштиме повеќе ентри сигнали дека ќе ги фатиме сите или да, ни се случи тоа е Да, најболното кај што од 5 парови, знам што сакаш кажеш, кај што од 5 парови ги анализираме, 4 влегува како што ги анализираме во тој што ќе влеземе ни сврла. Тоа не е до нас, тоа е до маркетот. Значи, мене ми се подредени така паровите кај што најуба гледка, односно најуба приказна кај што има и тие да речам тој пар што ќе дај прв ентри сигнал, ја потврди тоа што го гледаме, тука влегуваме. Значи има можности да чекаш, ама не значи дека на пример ако ми дал мене доларо према еврото ентри, нема да го чекаме си фунтата да ми дај туку ќе влезам таму, зашто ти приказната се потврдила. Значи и пак ќе кажам, кога ќе влеземе ние во позиција, јас не гледам, фокусот ми е во таа позиција да видам како реагира price actionов на таа позиција. Јас ако влезам во една позиција, односно ако влеземе заедно, јас не гледам по други парови што се случува. Значи се десило од кога ќе влеземе во ентри по 20 минути или по 15 минути да ни дај уште два други парови ентри. Али јас фокусот го држам на тој пар кај што сме влегле. Еве на пример минатава недела имавме прекрасни два анализирани трейдери, двата влегуваме, двата ни сврла. Влегува во профит ни сврла. Минатата недела имавме 4, од кои сите 4 влегува. Значи тоа е некое непишано правило, да речам шо како зошто други ве влегува, вие не влегува, али наредени се на price action, значи онака од озгора надолу најубав price action и најбрзо што би се десиле. А не значи дека овие ако се деса побрзо ќе влезе или па овие ако се деса поспоро нема да влезат. Значи не е некое пишано правило, али не сакам да навикнувам да пуштам позиции во Телеграмов што повеќе, туку кога ќе пуштам позиција да биде А+, и тоа е, или добиваме или губиме. Јас ако добием, добива сите, ако губиме, губиме заедно. Така да не е паметно да се пушта повеќе позиции за повеќе пари. Нема правило во тоа. Да, и проблем ако не ти влезат, устори, три М, позиции, ако не ти влезат, више си Значи, дефинитивно.
повеќе позиции, значи ова трейдингов е борба да си го заштитиш капиталот. Не знам како ќе звучам сега. Так, Трейдинг е борба да го заштитиш капиталот, а ако можеш понатаму да заработиш. Значи ние треба да си честитаме го че го заштитиме капиталот и овде не знам дали сте свесни или несвесни, ама се бориме против препаметни играчи. Значи препаметни играчи седа за мониториве и тргува Форекс. Значи за нас е победа ако го заштитиме капиталова недела. Се што ќе да заработиме е плюс. Така да ако играш против препаметни играчи, ако играме против препаметни играчи на маркетов, не знам дали е саедно или не е саедно да отвораме повеќе позиции. Помалку позиции, повеќе пари. Повеќе позиции, помалку пари. Не знам дали те доловив. да, те сваќам Така се како. држам, од кога почнав така да се држам, имам повидливи резултати од колку што гледав да ком на сите страни. Значи, што А вика, кој, биди снајпер и чекај точно да пукнеш. Еден курс ще ми još една шанса. Пукни ја, ама пукни ја правилно. А не земи рафал, пукај, многу тешко со рафал ќе погодиш еден центар. Ако мериш убаво со да, снајпер, го точно. чекаш на моментот, пукаш и поголено е. Значи, Точно. А кој ти е риск менеджмент? Конкретен мислам дека не си го кажал. конкретен ризик менеджмент, јас портфолија држам големи, значи, портфолија на проп фирми и real capital. 10 до 15%, некош и 20% ми е на real capital, значи до 50-60 илјади евра, значи фиксен ми е 10 до 15% на секој следен real capital. А на прop фирмите секош ми е фиксен 1%. Ако влезам во драундаун, да речем минус 2, минус 3%, тогаш го намалувам на 0,5, 0,25. Ако сум плюс 1 плюс 2%, секош ми е фиксен 1%. Real capital до 60-70 илјади евра, значи фиксно 20% во позиција влегувам на секој следен капитал. Не ако имаме да речам пример 50.000 евра и тие 50.000 евра да ги поделиме на 20%, него секој следен капитал си го делам на 20%. Не знам дали ти доловив. Да, 50.000, 52.000 пак на 20, 48 пак на 20% го делам. Така да затоа во една позиција ние ако вложиме 20% од капиталов и фатиме еден со 2, тоа значи дека имаме 40% добивка. 40% па нема некоја, значи нема, да. 40% правиме муавет. Е сега 40% на 1000 евра, 40% на 10.000 евра, 40% на 100.000 евра не е исто. Ние сме уште мали за големи цифри, али натаму одиме. Така да тој ми е риск менеджмент. Али пак ќе кажам, тоа е мој, не значи дека треба и ви да користите или да се заснавате на тој. Секој треба да си формира риск менеджмент, пошто на крај од денот, ризико секој си го дозволува онолку колку што може да изгуби. Тоа е пишано правило од многу појаки трейдери од мене, јас не го кажувам. Ризикуј онолку колку што можеш да изгубиш. Зошто? Но ти се бориш против јаки играчи. Така да се што ќе од моментот кога ќе депозираш средства, ти сметај дека се тие изгубени средства. Колку долго го задржиш капитало и колку долго можеш да издржиш во борба и почнеш да заработуваш, тоа е секој нов успех. Така да тоа е реалнава приказна и за сигналите, и за трейдингов, и за се. По споредба со она инфлуенсерската приказна, кај што принтаат пари, 95% win rate, не знам што, баш овој проект е против тие инфлуенсери што се представуваат дека се трейдери. Да, неверојатно е 90% дека имат win rate. Или отвараат позиција и Нивна работа. а, Нашата работа е да си тераме вака, како што е, значи да има повеќе луѓе овде, да имаме квалитетен митинг, да имаме квалитетни прашања, да имаме иста визија во смисла на трейдингот, да знаеме што правиме во маркетот, зошто правиме, тоа е најбитно. Кој што прави надвор од Trading Lab, со так. среќа нека му е. Тоа е тоа. Тоа. Други прашања, дали имате некои други? Ристо, гледам дека си нов. Ако имаш некој прашање, бете слободно прашај. Здраво, да, Здраво. драго ми е. Сакам да прашам околу таймфреймот. Дали секогаш се гледа на овој подолг таймфрейм или се гледа така на еден саат? Тоа сакам да Таймфрема го прашам, бидејќи анализите ги видов нели на
daily, на weekly, на 4 сати, затоа ми беше прашањето. Да, значи ние, односно јас или ние, значи исто е, отворам свинг позиции, day trading. Значи на weekly и daily и 4 сати јас барам тренд, дали сме uptrend или buy тренд. На 2 сати, 1 сат, 30 минути, 15 минути барам entry сигнал. Оти секој помал таймфрем ја црта приказната за поголемиот таймфрем. Значи, weekly, daily ми се загарантирани тренд, 4 сати ми е како екстра плюс за трендо, ако сме на тие 3 таймфреми во ист тренд, то ти е одличен показател. Не треба само во тренд да сме, туку треба да имаме и реакција во зона на интерес и после одиме на 2 сати, 1 сат, 30 минути, 15 минути, кај што следиме price action, што прави цената и кај што ако 15 минути ми креира мене сел момент, автоматски 30 минути треба да го следи 15 минути и така натаму. Односно 15 минути ја кажува цената приказната за на 30 минути, 30 минути ако почне да го следи од 15, после формира цена за 1 сат и така во корелација оди на поголем таймфрем. Али тука се AMD профили, формирањето на свеќата на weekly, на daily, значи многу по комплексни информации се или во главно големи таймфрем играме, пошто се помали манипулациите и за мене то поиќе одговара. Да, тоа те разбрав, бидејќи свинг позиција, да, најдобро е така на по подалечен таймфрейм, да речеме. Тргував и на 1 минута, и на 5 минути, и на 30 секунди, многу покомплексно е, многу манипулации, така да не ми одговараше тој вид на трейдинг и се тргнав од то поле, одам на нешто што ми функционира. Да, едноставно гледано појасен е трендот на Секако, поголем таймфрейм. на дейли да Да, изманипулира му треба 3-4 дена да манипулира. За тие 3-4 дена ние можеме да најдеме комотно на друг пар ентри да влеземе таму. А една минута му треба 15 минути време за да ни изманипулира. Пошто стварно е манипулативно, така да затоа се држам до големите таймфреми. Нормално, нов ден, нови мисли, нова гледка. Мислам, планот е ист. Или нема да влезеш во трап, да речам. Ти треба ден, два, три да ти изманипулира маркета. Останува уште една минута. Ако имате пак некои прашање, можеме да направиме уште еден лик. Ако немате, се гледаме во следниот митинг. Може и преку неделата да правиме митинзи. Јас пробав еднаш два пати или нема активни луѓе, најверојатно на работа и тие работи, така да ве замалувам на Дискорд да бидеме поактивни, прашувајте слободно, пишувајте, давајте идеи, да го крениме нешто како заедница. Ако нема прашање, да не пуштаме следен линк. Најверојатно нема. во ред. Снимаво се гаси. Среќен викенд. Среќна на маркетот и се гледаме.